Би ги издвоила Лес for Less, со кои постојано се поддржуваме. Впрочем, тие беа дел од нашиот RISE проект и беа победници со финансиска и менторска поддршка ја реализираа нивната платформа. Се нервираме кога социјалните производите кои што излегуваат од социјални претпријатија ги се поврзуваат како производи кои што не се доволно квалитетни. Реалноста е дека ова не е милосрдие, туку е излез на пазарот. Мора производите да бидат квалитетни и оние што ќе ги купуваат производите треба да ги купуваат заради нивната вредност. Најголема ми мотивација се сите успешни приказни и лица на кои што сме им помогнале. Не мотивира самата работа, бидејќи со истата правиме тоа. Обсегнати сме со Donut Economy. Се вели донат затоа што всушност изгледа и како крофна. Во средината се наоѓа празниот простор, кој што е безбеден за сите. Тестото го означува просторот каде што секој може да живее добро. Целта на овој вид на економија е амбициозна, да се постигне рамнотежа во